Не мора да бидете експерт за да видите дека градовите се во колапс. Ако продолжиме со овој начин на планирање на градовите, она што е класичниот начин на урбанистичко планирање, нема да стигнеме нигде. Тоа планирање досега подразбираше само распределба на намени на земјиште, автоцентрично е и постојано форсира раст. Ние единствено градиме можеби во светот во урбани зони, густо населени урбани зони, а не предвидуваме никакви мерки за заштита во фаза на градба или нарушење на објект. Значи, ниту пак мерки за контрола на влијанието врз реципиентите, мерни уреди на прашина и бучава по периметарот. Ние имаме грејење на биомаса и фосилни горива, што исто редко за такви густи урбани зони како што ги имаме. Јас би дала една сугестија дека наместо да даваме субвенции на пример по тоа по фактот дека сме инсталирале нешто и заменуваме толку и толку проценти од инвестицијата, како што е на пример во европските земји, да се дава субвенцијата по произведен киловат сат без оглед дали е тоа станува збор за топлинска или за електрична енергија. Пример за тоа е Јапонија, која што уште во 70-тите години на ниво на држава донеле одлука дека и направиле економска анализа дека ги кошта до стотина пати повеќе за да се надокнади исчистувањето на средината, влијанието врз здравјето на луѓето.